елитната тераса Широк Сока ги имаме и Исмаел и неговиот колега Ингиньо Најден, кој е тапанар во неговата група. Пред се добре дојдовте на тераса Широк Сока. Какво беше чувството да се настапува пред се и нова тераса, но и пред битолската публика на вчерашниот концерт во Хераклеа? Беше многу добро, ја осетивме енергијата од луѓето и тоа не натера да отсвириме многу на високо ниво. Имавте доста исклучителен концерт, ретко сте да се види ваков концерт во Македонија па и во Битола. Каква е публиката тука во Битола и каква е публиката надвор од Македонија или во државите кај што свирите, па и во Америка? Тука луѓето вика дека се спремни во секој момент да можат да заиграат, вика, ја осеќаат нашата музика на друг начин кога ќе свириме во Америка или во било кој други држави низ целиот свет. Луѓето се малце повеќе ја слушаат музиката. И бидејќи свирите чалгиска македонска музика и ни ги имаме нели ние во нашиот фолклор оние ритмови кои се 7 осмини, 5 осмини, 9 осмини, нерамноделни. Тука кај нас тоа можеби е природно, но како реагира публиката надвор од Македонија кај ни новитетот тоа нели нерамноделен ритм? Он вика дека ритамите се малце неразбирливи, што е многу природно за луѓето што се надвор од Македонија, али пробува да осеќаат и да уживаат, вика. Вечерва ќе се представите, предпоставувам, со вашиот репертуар кој е доста добро познат на македонската публика, па кратко ете со што ќе се представите вечерва и што ќе биде журката која ја приредивте за вечерва. I guess we're just gonna go with the flow, but вечерва ќе одиме малце со енергијата на луѓето. Ова е малце пофлексибилна свирка, така да ќе видиме како се осеќаат луѓето и спрема тоа ќе освириме. Имаме и специјални гости вечерва со нас заедно. Ќе ни биде многу интересно. We're full of surprises. Имаме специјални Така, бидејќи секогаш имате изненадување, ова последно прашање ветувам. Кога следен пат ќе ви имаме во Битола? Се надаваме дека следната година имаме многу добро време тука. Благодарам за извоеното време, имајте прекрасна вечер и убав престој во Македонија. Thank you so much, thank you. Го имаме еден од најголемите, најпознатите канонисти во целиот свет, можам да кажам, Тамер Пенарбаше. Имаме Мариус Ван ден Бринк од Холандија со нас на клавиатури вечерва.